Правата на граничните племени моментално е зголемена. От информациите, които имаме от 14 часа денеска, на Табановце време на чекање е 1 час за излез от държавата, дока на другите гранични племени времето на чекање е минимално. Във връзка со состојбата на државните патишта, таа се одвива непречено по суви коловози. Интензитетот на сопрекаот на патните правци надвор градските средини е зголемен. Како и секој, само само ќе препорача прилагодена брзина на движење, почитување веќе поставена за сопрекена сигнализација и внимателно управување за возилата, особено на патиштата на Искотилните, речните долини и Клисурите, каде има можност појава на одрони. Седнество за долниците Катланово, Велес, Марово, Дебар, Струга, Виница, Бирово и Кочан и Делчево. Посетуваме на нашите броеви 155-55 за информации и 196 за помош на пат.